и сонцето, и затоа, според верувањата, не се расипуваат со години. Старите адети кажуваат дека в зори на Велики четврток треба да се вапца барем едно црвено јајце. Првото вапцано јајце му се наменува на Господ и се нарекува Господово. Второто е за домаќинот на семејството, а третото за берекет. За првото јајце се верува дека има голема моќ, па затоа неговото место е под иконата. Во народните преданија се вели дека со него се лекуваат одредени болести. Обичаите велат дека домаќинката не треба да биде гладна кога започнува со вапцување на јајцата. Треба да касне макар еден залак леб, зашто на празен стомак јајцата не носат радост, туку би можело оној што ги вапцува да биде несреќен и болен. Сепак и во вапцувањето јајца, како и во сите други нешта што се работат, секогаш е најважна добрата мисла. Така штом излезат првите сончеви зраци на Велики четврток, домаќинката ги буди најблиските и со првото јајце им поминува по лицето со зборовите: „Црвено, бело, дебело.“ Вапцувањето на јајцата за Великден претставува символ на животот и раѓањето, а црвената боја со која најчесто се бојат јајцата ја претставува Христовата крв. Тој обичај според преданието потекнува од чинот на Марија Магдалена, која по Христовото страдање тргнала во Рим за да го проповеда Евангелието. Кога излегла пред царот Тибери, му подала црвено јајце и рекла: „Христос воскресна.“ Великден е центарот на православната вера и празнувањето. За верните, периодот пред Великден е долго патување исполнето со покаяние, прошка, измирување, молитва, пост и учење. Со пристигнувањето на Великден се празнува победата на животот над смртта. Без верување во Христовото воскресение не е можно да се верува во Христа како Спасител. Со еден збор, не е можно христијанството, не е можно да се биде христијанин. Затоа апостол Павле одлучно и јасно изјавува: „Ако Христос не воскресна, празна е нашата проповед, празна е и нашата вера.“ Без Христовото воскресение сè е привид, и Христос и сите негови дела и севкупното негово учење. Затоа и самиот Спасител уште за време на своето живеење на земјата укажуваше на своето воскресение како на настан кој ќе ја објасни неговата личност и неговото дело. Пред своето воскресение Спасителот поучуваше на вечен живот, но со воскресението покажа дека тој навистина е вечен живот. Со воскресението од гробот Христос ги круниса сите празници. Тој доброволно пострада на крстот за искупување на нас, грешните, на Велики петок. Бог страдаше и воскресна за љубов кон човекот.